Регионалната депонија или системот за управување со цврст интегрален отпад за општините од источниот и североисточниот регион се очекува да се реализира за околу две години. Директорката на Центарот за развој на источнопланскиот регион Драгица Здравева вели дека проектот тежок над 40 милиони евра, кој се реализира со европски пари, е во напредна фаза. Центарот го започна проектот, но поради европската легислатива сега го води стручна служба. Знаете дека формиравме и регионално предпријатие за управување со отпад Депонија Исток со седиште во Штип. Веќе се работи на студијата за одржливост. Паралелно со студијата се работи и техничката документација, значи за изградба на системот за интегрално управување со отпад. И во моментот се има некои си договарања помеѓу Министерството и регионот, нашиот источен и североисточен, околу распишување на јавниот повик за стручен надзор над изведба, односно за ревизија на техничката документација, не стручен надзор, бидејќи стручниот надзор се однесува за изведба, значи за ревизија на техничката документација. Здравева забележува дека за разлика од некои региони кои имаат неуспешни обиди за градење на современи депонии преку јавно-приватно партнерство, источниот регион го одбра можеби побавниот, но посигурен пат за реализација на проектот, кој нема да биде на терет на граѓаните кога ќе им пристигнуваат сметките за комунален отпад.